ВМРО-ДПМНЕ. Го препозна значењето на младите за едината на Република Македонија, па затоа преку мерките кои ги спроведе во текот на пробување на нашата држава, младите ги постави како приоритет. Денес, ние младите, од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Со гордост може да кажеме дека со мерките во образованието, ни еден млад човек во Република Македонија не е без минимум средно образование. Намалени се трошковите за студирање. Сместувањето во студентските домови се врши електронски и непристрасно. Се дава огромна помош на младите без родители. Спроведена е масовна програма за здрав развој на младите со изградба и отварање на голем број на училишни сари и спортски терени. Голем број на мерки и субвенционирање за вработување. Одржување на обуки за започнување на собствен бизнис, како и субвенционирање на работодавачи за вработување на млади лица. Стипендии за младите спортисти, како и голем број на други проекти наменети за младите во Република Македонија. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ ни нудат алтернативни програми во кои основна цел е наменета за бришење на вистинските вредности што го обезбедуваат развојот на нашето општество. СДСМ, на место вистински вредности, нуди озаконување и легализација на легализирање на истополови бракови кои во основа имаат за цел присвојување кои во крајна цел имаат присвојување на деца од истите. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, кој низ младите ја гледа едината на државата и народот, СДСМ се бори за промена на вековниот стремеж на македонскиот народ, ничии борби многу млади го дале својот живот, да не воведе во промена на уставот со крајна цел да доведе до изобличување на сите достигнувања и жртви на нашите предци и воведување на двојазичност и губење на унитарноста на државата, со крајна цел бришење на корените на нашето постоење. Почитувани, од тука сакаме да упатиме силна порак и да ја подсетиме која е основната разлика помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ.